Пред известно време Општина Ресен започна со реализација на еден многу значаен проект. Се работи за проектот за целосна реконструкција на градскиот водовод, и тоа првата фаза од реконструкцијата на градскиот водовод, која што ќе опфати поголеми улици низ градот во должина од 8 километри. Вредноста на овој проект е некаде околу 600.000 евра. Средствата се обезбедени од Европската инвестициона банка преку Министерството за транспорт и врски. Изведбените работи ќе започнаа на почетокот на овој месец и ќе се реализираат на поголемите улици во Ресен. А Општина Ресен прави напори за обезбедување на дополнителни средства за реализација на секундарните индивидуални приклучоци, кои треба да чинат околу 200.000 евра, со што во голема мера би им се олеснило на граѓаните приклучувањето на примарната водоводна мрежа. Втората фаза од проектот, со кој ќе бидат опфатени уште неколку поголеми улици, се очекува да започне кон крајот на годината. Се работи за еден од највиталните проекти во Општина Ресен, поточно за градот Ресен, бидејќи со замената на постојните азбестни цевки ќе се постави цевковод од ПВЦ профили, кој што очекуваме да го дадат својот резултат во делот на пиењето здрава вода и чиста вода од страна на жителите на Ресен и Преспа.